51-годишна жена од Кичево загина во страотната сообраќајна несреќа на автопатот Гостивар – Тетово, во судар на возила Туарег и Мерцедес. Во несреќата што се случи околу 7 часот изутрината, повредени се четири лица. Како што информира од тетовската полиција, загинатата Кичевчанка управувала со Мерцедесот. На самата наплатна станица Тетово се случила сообраќајна несреќа со, за жал, трагични последици, а во која учествувале две патнички моторни возила, Мерцедес со охридски регистарски таблици, што го управувала 51-годишна жителка на Кичево, и Фолксваген Туарег со дебарски таблици, управуван од 37-годишен дебранин. 51-годишната Кичевка, која била сама во возилото, задобила тешки телесни повреди, од кои набрзо починала. Возачот на другото возило, како и тројцата сопатници на возраст од 32, 36 и 62 години, се здобиле со телесни повреди и се пренесени во Тетовската клиничка болница. Поради тежината на повредите, сите биле задржани за болничка обсервација. Според неофицијални информации, 51-годишна жителка на Кичево, која управувала со Мерцедесот, возела со голема брзина, пошто изгубила контрола над возилото и удрила во возилото Фолксваген Туарег, чиј возач во моментот на несреќата плаќал патарина. Увид на местото на несреќата извршиле службеници на СВР Тетово и Јавното обвинителство. По наредба на јавен обвинител, телото на загинатата е предадено на обдукција.